Добар ден на петата панел дискусија во рамки на проектот Зелен форум, што Зелен цивил го организира на тема Македонска зелена агенда, реалност или тешко остварлива цел, со цел да дознаеме малку повеќе колку во нашата држава се спроведува зелената агенда, односно зелените политики и клучни прашања. На оваа тема денеска ќе зборуваме со Нргадни Мехмети од Еко Герила и со Бојан Трпевски од Сдружение на млади правници. И ке зборуваме за зелената агенда, еколошките прашања, одржливиот развој како неизоставен дел од нашиот начин на водење политика. Меѓутоа, е и дел од она што пиарот на институциите понекогаш сака и да се пофали. Од друга страна, ги слушаме проблемите кои што ги имаме во контекст на зелените политики, не само од граѓанските сдружинија, туку и од медиумите, а во последно време зборува за тоа и академската фила. Клучното прашање нели на ова колку нашата држава е спремна да се посвети и да го стави како врвен приоритет за зелената агенда ќе биде темата на која што денеска ќе разговараме со Нргадни и со Бојан. И јас за да не должам многу, уште во стартот ќе ве прашам колку е реална зелената агенда во Северна Македонија. Повели. Ќе почнеме со тебе. На жалост ситуацијава не е добра, значи тоа што е по закони изгледа све дека е добро, само не се почитува. Значи на жалост во Македонија со години ние се бориме за зелена агенда, за подобра животна средина, но никако работите да одат напред. Иако има, ете да кажем, некој притисок од европскава агенда да се исполнуваат некои критериуми, оние се исполнуваат само во хартија, во закони, но доволно е да излеземе надворот од нашите домови. Одма ние ќе гледаме дека ситуацијата е хаотична, како од самите, од нашите нечисти улици, па до огромните загадување од големите индустрии, па до со проблемите со малите хидроцентрали, со дивите депони и така натаму. Значи, секојдневно ние се соочуваме со овие проблеми, како во летниот период со пожари на диви депони, па така и во зимскиот период. Значи, ситуацијата е доста алармантна. Би се сложил со тоа што и Недим го кажа дека на хартија изгледа се супер и ги знаеме и свесни сме за тоа дека нашите закони се во голем дел усогласени со ЕУ директивите и регулативите од оваа област, меѓутоа она што кај нас е најголем предизвик, како што каже и Недим, е имплементацијата и она што и она како тоа што ни е напишано како закони и подзаконски акти се спроведува на терен. Несомнено е сите сме свесни дека се соочуваме со предизвици, ги набрај и тој дел од предизвиците, дивите депони, односно управувањето со отпадот, малите хидроцентрали, управувањето со водните ресурси, загадувањето на воздухот, сите сме свесни и во Тетово, и во Скопје, и во Битола, речиси на секаде кај нас е голем проблем загадувањето на воздухот, меѓутоа јас се веќе имам малце пооптимистички пристапи, ќе речам дека е реалност, не само поради тоа што нели нашите аспирации како држава се да се зачлениме еден ден во Европската унија, меѓутоа пред се би рекол затоа што ние самите треба да сватиме дека зелената агенда не треба да ја спроведуваме само заради членството во Европската унија, туку заради нас самите. Едноставно, спроведувањето на зелената агенда значи дека нашата држава ќе биде подобро место за живеење, ќе има еден баланс помеѓу заштитата на природата и нејзиното одржливо користење, и затоа треба да ги вложиме сите ресурси, капацитети и знаења за да го спроведеме тоа што и Европската унија се согласила на европско ниво дека треба да бидат некои минимум стандарди што треба да водат кон заштита и по здрава животна средина во која живееме.
Вилите треба да ги вложиме нашето знаење и нашите ресурси. Дали владата или било која институција во земјата поседува доволно информации и системско знаење за тоа што е потребно, што е во тек, што треба да се планира во рамките на зелената агенда и зелените прашања, и не само да се планира, туку и тоа е да се имплементира? Би рекол да, дека Министерството за животна средина и пространо планирање, особено нели како централна или главна институција за заштита на животната средина и спроведување на законодавството од оваа област, е доволно информирано и знае нели кои се стандардите кои треба да ги исполни, кои се, односно кој е развојот на европското право во оваа област. И нашиот печаток е дека Министерството работи во оваа насока и максимално се вложува за да се достигнат тие стандарди. Меѓутоа, тука не може да се избегне она што и самата Европска комисија го детектира години наназад во извештаите за прогресот на државата, а тоа е дека имаме малце финансиски средства кои се одвојуваат за оваа тема, дека имаме слаб административен капацитет на локално и на централно ниво, и дека немаме доволно ефикасен инспекцијски надзор. И ова се може би областите каде дефинитивно треба да се вложат повеќе ресурси, да се зголеми капацитетот не само преку зголемување на бројот на вработени во овие, да речам, области од спроведувањето на законодавството, меѓутоа да се зајакни капацитетот на оние вработени кои веќе работат подолг период на таа тема преку повеќе обуки, на начин што ќе се споделуваат добри искуства помеѓу нашите административни службеници и оние во Европската Унија, и ќе се бараат некои моделитети како тие стандарди кои треба заеднички да ги постигнеме би можело да се постигнат на поедноставен и побрз начин. Накадним, искуството на екогорила токму во овој контекст и по оваа прашање, какво е? Па видите, на жалост, наместо да напредуваме, ние одиме назад. Од тоа што знаеме, Министерството за животна средина во буџетот за 2023 година го има најмалиот буџет со 0,7%, каде замислите годишен буџет за републичките инспектори за животна средина е смешни 4000 евра. Значи, ова е подценувачки, со ова ништо не може да се постигне, ова е веќе дали играње мајтап, дали не знам како да се изразам. И најголемиот проблем тука е големата метастазирањето на културата на казни во Македонија. Значи, вие за која гледате како се третират судски монтирани процеси, каде се изгореа 14 луѓе, каде автобуси загинаа луѓе и ништо не се воведува, и после да зборите за животна средина може би е луксус во оваа земја. Значи, проблемот е во големата слика, дека метастазирањето на културата на казнивост, не знаеме која онкологија може да ја спаси Македонија од овој рак. Значи, проблемот е доста сериозен. Како стои локалната самоуправа? Еве ќе го земеме Тетово како пример. Колку самата општина сака и има воља, еве настрана буџетските средства кои ги одвојува, да вложува во зелените политики барем на локално ниво. Барем она што е, нели, што ќе им го возможи подобар живот на тетовчани. Мизерно. Може да замислите дека Тетово 20 години нема ни една цистерна за мијење на улиците со вода. Ни една, нула. Значи, се користи некој ФАП од пожарникарската служба од 70-тите години. Значи, врие од прашина по улиците, 20 години ништо нема, зелени површини ништо, значи нема, буџетот, гледате, нула е за инвестирање. И оние мали зелени јавни површини што се, во последните години локалната власт во соработка со урбаната мафија им дозволи, ги затвори очите пред сите нас, оние мали зелени површини да се рушат, да се бетонизират, да се претворат во паркинзи кои, да кажам, според закон за изградба на некоја зграда се предвидува колку паркинзи треба да има, значи у хартија ги имат кога се дават дозволите, а во практика не се.
па они се жртвуваат зелените површини за за користење за бетонизирање и на таа мала зелена површина. Значи, да кажеме, ако само градскиот парк во Скопје има околу 130.000 метри квадрати зелена површина, ако Битола има околу 92.000 и Струмица 85.000 метри квадратни, само едниот парк, толку, во Тетово имате смешни 8.000 метри квадрати, само еден парк. Значи, наместо да се прават нови простори зелени, тука ништо не се прави. Значи, Обштината, инспекторатот се комплетно нефункционални. Дали постои правен лек за тоа? Дали постои можност некоја да се излезе од таа ситуација за Тетовчани? Какви се вашите предвидувања и прогнози? Нема, значи, локалните власти се бават исто као централната со популизам, не можнува ништо од место, проблемите економски, дали, значи, од граѓаните имат доста за нив побитни проблеми, као да овој проблем им изгледа као да е, лукс, значи, животната средина. Да, ама сепак, нели, животната средина и незиното одржување влија и на друго. И на здравје, и на све, да. На здравјето, на економскиот, социјалниот стандард и така натаму. Така е, ете, ние колку можеме да притискуваме, али тоа е тоа. Значи, се менуваат нон-стоп локалните власти, но ситуацијата е останува иста. Боја, дали воопшто постои некој правен лек? Е, да, супер што се спомна урбанистичкото планирање и колку ствари урбанистичкиот хаос, условно кажано, влијае и на нашиот живот и на генерално состојбата со животната средина. Оно што јас го гледам како механизам или институција, може би што треба да се бави со овие работи, да гледа дали урбанистичкото планирање нас не овозможува доволно услови за квалитетен живот и животна средина во која ќе можеме квалитетно да обстојуваме. Тоа би рекол Уставниот суд. Кај нас едно од темелните вредности меѓу другото на нашиот уставен поредок е хуманизација на просторот и заштитата на животната средина. И ова како начало и темелна вредност на нашиот уставен поредок не би требало да остане само на хартија, туку треба сите политики, вклучително и урбанистичките планови, да се гледат низ призма токму на хуманизацијата на просторот и заштитата на животната средина. Оно што ние го имаме забележано досега е дека генерално позицијата на Уставниот суд за овие прашања е пред се од аспект на тоа како се донесувале урбанистичките планови, дали постапката била спроведена согласно законот, дали имало учество на јавност, дали е објавен урбанистичкиот план. Меѓутоа, еве забележуваме дека во април оваа година Уставниот суд реши да го промени своето стојалиште, би рекол во позитивна насока, и премина кон оценување дали да речеме за тука во Карпош за еден детален урбанистички план, дали тоа е во согласност со генералниот урбанистички план. Мислам сите го знаеме случајот што беше со идејата да се изгради бензинска пумпа на место каде што со генералниот урбанистички план не било предвидено градење на таква градба. Така што би рекол дека може би ова е почетна точка од еволуција, или се може би не е тој добар збор, меѓутоа прераснување на Уставниот суд во вистински заштитник на тие темелни вредности кои треба бидат основа на сето она како кај нас се одвиваат работите, како се планираат политиките и како тие впрочем се спроведуваат. Така што пак би истакнал дека Уставниот суд може би треба да е има она клучна улога во оваа област, меѓутоа секако тука би требало да се вброи и Народниот правобранител, кој и според Уставот, и според законите, треба да биде заштитник на правата на граѓаните и да утврдува дали во некоја ситуација нивните права се повредени од некоја државна институција, па може би и Народниот правобранител би требало да добие повеќе на јавност и повеќе може би да се занимава со овие прашања и да гледа дали да речеме, ако го земеме урбанистичкото планирање и како нашиот простор се планира, дали се испочитувани сите, не само постапки за донесување на тие урбанистички планови, дали сето било испочитувано како што е во законот, меѓутоа и ефектот од
тие донесени урбанистички плани. Кога имаат по животната средина и животот и здравјето да. на граѓаните. Ти веќе никако со твоето излагање го навлече прашањето колку зелените политики и зелените идеи или зелените прашања се злоупотребуваат. Дали ние имаме пракса на злоупотребување на вакви теми за некои други цели? Дали тоа ќе бидат политички или некакви поинакви? Да, секако, значи политичарите кои од нивна перспектива кои слушаат за зелени агенди, за нив зелено е зелените долари или евра што би ги добили од европските фондови. Значи они мислат од прво мислат на пари, на милиони што ќе добиваме од нив како може да заработиме. Значи имате политички партии кои врска, значи најзлосторнички се во делот на животната средина, уништувачи кои масакрираат све, а оние што некои лицемери изграват, значи изиграват кампањи со зелени бои. Значи сме виделе, тоа е комплет е вон сенсо. Значи, како што знаете, во дел на влада се некако директно или индиректно поврзани со олигархија, која гази пред се, значи се недостапни за законот. Сме видели со скандали по Кавадарци, по Струмица, по Рудници, по одамна знаеме како беше со Јокром, по Железара, Усија и така натака. И големите моќници кои се најголемиот фактор на загадување и на злоупотреба на животната средина се недостапни на ова законодавство, за жал. И тоа е најголемиот проблем за злоупотребување на овие зелени агенди за кои ние немаме, значи довербата е нула. Значи ние пред неколку 5-6 години имавме некои работни групи во собранието во некои комисии за животна средина и една од работите што баравме да се најде некоја модификација на закон за инспекторатите на животна средина да имат ингеренции некако како УЈП што има. Значи, сите фирми, ако правиш некоја грешка, у финансискиот дел сите се плашат од УЈП. Додека никој не се плаши од некој инспекторат како што се плашат од УЈП, ништо нема да имаме. Значи, казните се првиот елементарен начин како може да разбират оние што загадуваат. Значи, вие, ако знаете, пред 2-3 месеци во некое село во Полошко се палеше дива депонија, не знаеме како оние добиле дозвола од Министерство за животна средина, собственикот на дивата депонија, на новинарите кои сакаат да снимат, им се закани со живот, значи, пред камери рече дека сум спремен да одам и во затвор, ако ќе ви направам нешто, значи го уцени новинарот, значи што се крие таму? Значи според Архусовата конвенција, знаеме дека без разлика дека е приватен имот, ако има влијање во животната средина, мора да има пристап и граѓаните, и граѓанските институции, камо новинарите. Значи ти ако нешто криеш од новинарите, тоа значи правиш некој криминал. Правиш некој големо злосторство. И тука институциите ништо не се направи. Значи, овие 30 години нали, има кривичен законник каде за некои злосторства има од 4 до 10 години затвор. Дали имаме ние до историјава на нашата земја до денес некој кој лежал затвор? За еколошки криминал. Барем еден месец, а не 4 до 10 години. У закон пишува, но не се... После видовме дека тој собственик е близок на голем политичар. Политичар, значи, ти не можеш така да се закануваш ако не ти стои некој позади. Да. Значи, сите злосторства имат адреса политички партии. Значи, нема држава, политичка партија е над се и оние го прават ова злосторство, никој не може да им направи ништо, си поминува све, свака чуда, 3 дана и еве кај сме. Значи, цело лето се палеа диви депонии, ништо никој преземаше.
државниот инспекторат, као тоа било нешто инцидент тој ден, а тоа нон-стоп тече со години, он е некои смешни казни, као да тоа било парични. Да, парични. Да. Бојан, за злоупотребите? Многу, многу прашања се отворија. Дека некако постои, моето чувство е дека некако постои консензус во државата, дека зелените политики се битни, меѓутоа тоа треба да се покаже и преку конкретни активности, пред се би рекол преку одвојување на поголеми финансиски средства за спроведување на што го имаме, како што кажавме на почетокот, како законодавство. Некако мојот впечаток е дека во овој дел државата се базира многу или во голем дел се базира на грантови и донации од Европската унија или од некои други странски донатори, меѓутоа треба да започнеме да одвојуваме се поголем број на финансиски средства кои би спречиле да се доведува и до вакви проблеми и сето она што пак ќе кажам што го имаме на хартија ефикасно да се спроведува. Тоа меѓу другото ќе биде и еден од бенчмарковите, нели, кои би ги почнале преговорите со Европската унија, значи тогаш нема да се гледа само дали ни усогласено законодавството со она на Европската унија, туку и како се спроведува истото. Не би рекол дека државниот инспекторат воопшто не постапува, меѓутоа треба да го имаме во предвид нивниот ограничен капацитет, пред се, на пример, чисто како илустрација ќе кажам, во држава на државно ниво, односно на централно ниво, има само двајца водостопански инспектори. Не може никој да очекува дека тие двајца водостопански инспектори ефикасно ќе спроведат инспекцијски надзор на целата држава, дека ефикасно ќе може да ги прегледаат сите компании што имаат дозволи за водно право, сите оние кои имаат дозволи за испуштање на води во водите, и да утврдат ефикасно каде се проблемите и ефикасно во истиот момент да ги спроведат сите постапки. На страна тоа што и еден од тие двајца водостопански инспектори би требало да замине за некој период во пензија, така што веројатно ние ќе останеме, доколку не се зголеми капацитетот на инспекторатот, ќе останеме повторно со само еден водостопански инспектор на целата територија. Ваквите работи се повторуваат и во другите одделенија на Државниот инспекторат за животна средина. И од тука и оно што го кажав на почетокот, дека зголемување на капацитетите на овие институции кои се должни и се важна алка, би рекол, во целиот процес на спроведување на законодавството, е нужно за да имаме поефикасно спроведување, зголемување на стандардите и квалитетот на животната средина во која живееме. Се спомена и пратениците и дека нели има некои интерпарламентарни зелени групи, меѓутоа би требало да кажеме дека и пратениците, можеби и собранието како институција треба да зголеми својата надзорна улога во овие работи и да гледа кај нас, ако не се лажам, последната надзорна расправа било како поврзано со животната средина на некој начин е, ако не се лажам, 2017-та, може би пред тоа беше, сега не ме држете за збор, меѓутоа надзорната расправа беше за статусот на Охридското езеро. Од тогаш не е одржана ниту една надзорна расправа за оваа тема и тука е може би просторот каде собранието би требало, како што кажав предходно, и со Уставниот суд, и со Народниот правобранител, и собранието да ја зголеми својата надзорна улога и ефектот, односно целта која таа надзорна улога треба да ја има. Се спомена и малите хидроцентрали, има голем број на истражување каде се укажува дека малите хидроцентрали влијат на биодиверзитетот и има и преку примери дека поради малите хидроцентрали се намалува биодиверзитетот и се изменуваат видовите кои, да речеме, обстојувале во таа река и тука е може би надзорната улога важна на собранието. Да се види како сите оние политики кои ги имаме од таа една област се спроведуваат, кои се предизвиците и проблемите кои се нужни и итни да се решат и што би требало да се прави во иднина. Така што има некако, би рекол, многу, многу алки во целиот систем, што треба да се извршуваат својата функција за да дојдеме до крајната цел, тоа е, нели, поздрава животна средина. Дали воопшто постои интерес меѓу помладите генерации, велите еден од инспекторите за вода ке оди во пензија?
ќе останеме на еден. Тоа не е само единствениот пример, предпоставувам и за во другите области на инспекторатот за животна средина ги има истите проблеми. Се зборуваше и за недостаток на административен кадар, меѓутоа и стручни лица и друг вид на човечки ресурси кои што се потребни. Дали постои интерес за школување, за надоградба, за знаење во сите овие области меѓу младите генерации? Како да го превидиме тоа јас и да ја надокнадиме оваа загуба? Или сепак тоа ќе биде, ајде така грубо да се изразам, увоз од странство на експертиза? Какви се вашите сознание? Видите, целата клима тука е многу демотивирачка. Еве да ви кажам конкретен пример, пред неколку недели имаше неколку протести и пред влада од селаните на село Долно и Горно Конјаре, во реката Пчиња, каде на најкриминален начин, значи, се работи противзаконски. Од големите притисоци, инспекторатот на крај излезе на терен и веднаш, значи, тоа што веќе се гледа со очи неколку години, донесува решение да се запира работењето на фирмата која копа таму. И замислете, значи, граѓаните, значи, и после решението, оние се уште, значи, терат да работат. Што треба да правиме тука? Кој е веќе надлежен? Дали треба некој самите селани да се земат правдата на свој раце, па нешто да се испровоцира на некој некој друго сценарио? Значи, тагиравме се на Министерство за внатрешни работи, на други институции, значи, тука е некој голем хаос, значи, кој инспектор ќе доаѓа, значи ти си правиш решение од твојата област, донесуваш некое решение и никој не те ферма, значи. Тука некоја фирма е над тебе, над закон, над све. Али не може да биде така едноставно над закон, ако пак, како ќе те повторно, не ти стои некој волен моќник позади. Значи, како да мотивираш ти сега млади, ајде да бидете инспектори, ајде да бидете ова, тоа. Значи, ништо. Значи, закон, све се заробени, правни системи нема, комплет е распаднато, значи метастаза на култура на неказнивост. Значи, овој рак, не знам која онкологија во Македонија ќе може да е лечи. Значи, вака ситуацијата како е многу, многу трагична. Ќе се согласам дека генералната состојба не ги мотивира, верувам, никој од младите да, мислам, свесни сме дека било сите или големиот дел од младите својот излез, односно својот обстанок го гледаат надвор, пред се поради состојбата генерално како се поставени, како функционираат работите кај нас, не нужно само од во областа на животната средина. Факт е дека работата во државна администрација не е примамлива за младите. И свесни сме дека и Министерството за животна средина и простор на планирање, па и инспекторатот имаат огласи кои пропаѓаат баш поради, мислам условно кажано, пропаѓаат баш поради тоа што и нема пријавени доволно кандидати или воопшто пријавени кандидати за работните места кои ги огласуваат. А верувам дека причината поради тоа е, како што кажавме и двајцата се согласуваме во тој дел, дека општата состојба на функционирање на работите кај нас. Што би требало да се направи во оваа насока, би требало да има поефикасна заштита, па и од кривично правен аспект, и се согласувам дека Министерството, ова јавното обвинителство треба можеби повеќе да реагира. Повторно, не сакам да звучи како оправдување или изговор дека и обвинителите, и односно обвинителство се соочуваат со недостаток на кадар. Меѓутоа е исто тоа информација или околност која треба да имаме во предвид. Меѓутоа, пак ја кажам, не треба тоа да звучи како оправдување или изговор, туку треба да значи дека додолку повеќе тие обвинители треба да се вклучат и активно да ги следат сите овие состојби и активно да постапуваат, особено сега со измените на кривичниот законник во овој дел, кој би рекол дека олеснува значителен дел од кривично-правниот одговор на загадувањето на животната средина, затоа што, да речеме, за некои кривични дела, кога предходно требаше да се покаже причинско-последичната врска помеѓу активноста на некоја фирма и загадувањето на животната средина, сега во некој од нив е инкриминирано или
кривично е санкционирано самото испуштање, да речеме, на некои отпадни материи два пати или пет пати над оно што е дозволено со интегрираните еколошки дозволи. Така што верувам дека во тој дел и на обвинителите и на инспекторите ќе им биде олеснет, ќе им биде олесната работата во начинот како тоа треба да се санкционира и несомнено е дека треба да има по или да се зајакне соработката помеѓу инспекторите и јавните обвинители, затоа што инспекторите се оние кои први на терен ги идентификуваат и ги гледаат прекршувањата на законите, па тука необходна е ефикасна комуникација помеѓу инспекторите и јавните обвинители. Доколку ова успееме да го постигнеме, доколку успееме на кај граѓаните да се стекне барем некој чувство дека има барем одреден напредок, верувам дека тоа ќе биде доволен поттик за младите да се образуваат во овие области, да имаат желба и тие самите да придонесат кон градење на подобро општество. И несомнено дека тука, како што кажам и на почетокот на ова, дека влие и генералната состојба во општеството, така што мораме некако да ги подобриме сите аспекти за младите да стекнат повторно, па и ние самите сите да стекнеме повторно и да се гради довербата која имаме во институциите. Дали имаме доволно време? Наспроти песимизмот на Мекмети и твојот облак оптимизам, недостек од работна, односно од експертиза и од луѓе кои што би го работеле, недовербата во институциите. Сето ова звучи како долгорочен план. Дали ние имаме доволно време за да го постигнеме тоа и да им ја вратиме нели вербата на младите да инвестираат во нивната зелена едина? Дали имаме доволно време? Веројатно, не. Веројатно, сите овие работи требаше да се почнат уште предходно. Тоа што мене ме охрабрува, еве ние работиме со млади токму на овие прашања, тоа што мене ме охрабрува е дека голем дел на средношколци се активни размислуваат во оваа насока. Верувам дека и нив ги мотивира тоа што еве преку наше правно насочување би рекол, имаат можност да се обратат до институциите, да се борат за нешто што сметаат дека или што веруваат дека нив им е важно за нивната локална средина. Од тука голем број на млади се обраќаат кај нас за како да им се реши проблемот со управувањето со отпад или со отпадот кој се наоѓа во нивната околина. И тоа ме охрабрува, па ќе кажам дека има голем број на млади што се уште се желни, волни и сакаат да работат во оваа насока и сакаат да се да се изразам разговорно, да се надпреваруваат со институциите кои е повеќе во право и кои треба да чиваја надлежноста и обврската и должноста тоа да тој проблем што тие го идентификувале да се реши. Тоа ми дава доволен оптимизам и затоа и мојот начин на зборување е некако, како што кажете вие, благо оптимистички, затоа што го гледаме оптимизмот и кај младите, меѓутоа и генерално кај другите организации во областта на животната средина, дека има интерес и желба да се работи. Всушност, затоа и ние постоиме и функционираме, за да истовремено остваруваме и соработка со државните институции и меѓусебно да се помагаме онаму каде што има простор, меѓутоа и да кажуваме кога работите како се спроведуваат, односно текот на спроведувањето на работите да алармираме кога тоа може би застранува или не е со доволна посветеност или треба дополнително да се работи на такви прашања. Колку на младите тетовчани ова им значи еколошкиот аспект од нивното живење? Дали тие се инспирирани и мотивирани да се борат за заштита на нивната животна средина, од било кој аспект? Па ние пред COVID посебно, значи имавме неколку презентации по основни и средни училишта, принтавме двојазични брошури за базичните знаења за животната средина, за екологија, за рециклирање, како може секој поединец од себе си да придонесе толку што колку што може за зачување на животната средина. Младите, да, они колку помлади толку се поентузијасти и пооптимисти, додека не го сфаќаат големата слика на реалните проблеми или кои се генератори на реалните проблеми.
после некое време кога се соочува дека нешто секогаш нешто ќе излезе, имате препреки во реализирање на тие цели, на тие идеали, на таа кауза за подобра животна средина, као некако пак се демотивират од ова борба. Но ние, како и да е, ние не се, значи, иако може да звучи као реалноста е песимистичка, но никако нема да остапиме од нашите цели. Значи, ова борба е долгорочна за подобра животна средина, значи, како што видовме и со борбата што ја имавме со пред 8 години со Јуохром, значи со бројките што ги имавме пред и после, веќе имаме 60%, нивото на загадување е доста намалена, значи црно-бело тоа се гледа, значи ако тоа беше најзагаден град, не само во Македонија, подалеку, со бројките испадна сега е во 10-то место, значи од другите градови во Македонија. Но тоа треба да не поттикнува да се бориме за другите проблеми. Значи, сега имаме доста проблеми, како што спомнав, со локалната власт, со хидромафијата во Шар планина, со, пак ќе кажам, урбаната мафија, која работат, значи, они узурпират јавни површини, не работат според законот, значи да не имитуваат прашина и други отпадоци. Инспекторите на општината со нив пијат кафе, не на да ги казнат. Значи имаме доста реални проблеми со кои треба да се соочуваме едно по едно. Значи може да изгледат мали, но сите овие придонесуваат во загадување на воздухот. Во кои области, еве вака поопширно прашање, кои се опфатени од зелената агенда или декарбонизацијата, климатските акции, зелената енергија, одржливиот транспорт, циркуларната економија, биодиверзитетот и така натаму, се инвестира и се прават стратегии за се креираат политики, а во кои се потврдува? Каде ние всушност ги поставуваме како држава нашите цели и приоритети, а каде всушност имаме најмногу потреба за да инвестираме? Многу тешко прашање да оцениме каде се успева, каде се потврла. Мојот впечаток е дека државата нема ставено акцент на само едно, две, три или пет прашања, туку се труди рамномерно да инвестира во сите области. Дали тоа е на доволно ниво, би рекол не. Мислам, говоревме претходно дека треба да се одвојуваат повеќе финансиски средства и да не се заснува секогаш борбата или спроведувањето на законодавството само на странски донори, туку државата треба да одвојува повеќе пари. Така што не би можел да издвојам една или две области каде се успева и една две области каде се потврла, затоа што во сите овие области што ги набројавте имаме напредок, меѓутоа имаме и заостанување што впрочем го констатира и самата Европска комисија во своите извештаи, така што дефинитивно треба во сите овие области да се вложуваат многу повеќе пари. Го споменавме Југохром и сите тие жешки точки. Некои од анализите покажуваат дека само за справување со жешките точки требаат повеќе од 77 милиарди евра. Така што затоа и да речам, мојата идеја и нашата генерална идеја е дека треба да се вложуваат повеќе средства, повеќе напори за тоа да се справуваме со ваквите проблеми и повторно да не бидеме базирани само на странски донатори, кои да треба да ги користиме финансиските средства кои тие ги имаат и ги даваат на располагање, меѓутоа треба да бидеме подготвени и активно ние да вложуваме повеќе средства како домашен буџет. И сега го спомнавме и улогата на граѓаните, треба да се подигне и нивната јавна свест, затоа што
работата на, на Министерството нема да вроди со плод ако граѓаните ги, ги применуваат истите навики како, како и до сега. Например, говориме дека имаме многу диви депони, меѓутоа тие диви депони реално ги создаваме ние како, како граѓани. Да речеме, Министерството во, во источниот регион, планирајќи ја нели регионалната депонија за, за, за тој регион, има извршено чистење на, на сите диви депони или најголемиот дел од дивите депони, меѓутоа тие повторно се појавуваат насад. Така што дефинитивно треба и граѓаните да го сменат, да го, да го променат начинот на, на размислување и на функционирање и тоа да го согласат со, со стандардите, да речеме, за, за живот на средина и со амбициите да имаме по-квалитетна живот на средина. Значи треба од старт да размислуваме зелена, од, да. Што се вели од собствениот дом, па понатаму. Мехмети? Јас би бил среќен ако ние ќе достигнеме околу 10% да бидеме као Словенија. Значи, и као граѓани, и као држава, и као политичари, и као партии. Значи, ако би имале некој премиер кој би издвоил само 2 часа неделно од неговото работно време за животна средина, тоа би значило многу за нашата држава. Значи, многу е битно, он главниот, ако има свест или нема за животна средина. После тоа, хиерархиски, да, политиките. Да, ако имате, да решиме, ете премиер као дел од извршна власт, кој нема осет за, за животна средина, после сите доле и министерства и инспекторати и све, тоа оди под, под некоја инерција на, на демотивирачки начин на, на, на работа. Е, да речеме да почнеме од водата која е најбитна. Значи, ние проблемот со воздуот во Тетово го завршиме, но Скопје делот со водата, со Раче, не знаеме каде во долгорочен план Скопје што ќе прави со вода. Значи, е град со околу 1 милион жители, сите понекогаш некој новинар ќе се јавува, ќе прашува и толку, а не знаеме што ќе биде со, со тие извори кои може да бидат реално голем, сериозен проблем во долгорочен план. Да, да. Значи, сериозно треба да се... Значи, не сакаме ние да бидеме себични само кај ни од Тетово со воздуот завршивме работа, но треба да видиме и за Скопје. Ние као организација без разлика дали Тетово, дали Скопје, дали сме биле во најдобра можна соработка со разни организации, било од Битола, од Велес, од Кавадарци, да се сплотиме и издружиме за, за што поголем притисок, било каде што има жешка точка. Значи, тука треба да се направи голем и, и притисок, па и, и, и свести на, на луѓето кои се, онака да кажем, decision makers. Значи, ништо не може да направат граѓаниве кога за жешкиве точки оние што одлучуваат не се одлучни. Па ева, следната година е изборна година. Предпоставувам дека ќе има во самите програми на кандидатите и зелени политики, тие се неизоставен дел. Меѓутоа, какво е вашето искуство или кои се вашите очекувања? Тие ќе бидат во самите програми, ќе бидат промовирани пред граѓаните. Очекувате дека нешто тоа и ќе се уствари или? Јас не. Јас ќе продолжам со мојот оптимизам и ќе речам дека очекувам. До сега, од кога почнаме да работиме во, во животна средина, гледаме дека Министерството се труди, има, има инвестиции во, во, во област на животната средина, повторно ќе речам, не е доволно и треба уште повеќе. Меѓутоа, например, изминативе 2 години се поставија 3 нови мерни станици за, за мерење на квалитетот на, на воздухот во Охрид, Прилепи и Берово. Нешто што е над минимум стандардите што се препишени кај нас со, со законите, така што има инвестиции во таа насока, има инвестиции во, во други области, меѓутоа повторно ќе кажам недоволно, меѓутоа сепак мојот оптимизам не ме напушта и верувам дека ќе продолжи со
би рекол и мојата желба ќе биде со засилено темпо да се работи на оваа тема, особено ако ги започнеме преговорите за членство во Европската унија, затоа што ако не се лажам и следната година треба да излезе скрининг извештајот за поглавието 27, па тогаш можеби ќе добиеме и по јасна и по објективна слика до каде сме и до каде треба да отидеме. А процесот на преговори несомнено дека ќе ги условно кажано притиска политичарите дека до тоа ниво на европски стандарди мора некако да се дојде. Така што од тука и мојот оптимизам дека очекувам дека следната влада ќе проложи со засилено темпо да инвестира во оваа област. Дека ќе проложи во континуитет, она му кај што сме застанали, само да продолжиме да бидеме по-добри да. Од тоа што сме до сега. Или односно да ја смениме ова апокалиптична слика што ни ја покажа, илустрираше Мехмети. Јас ви благодарам и на двајцата за вашето учество и вашиот придонес и се надевам дека сето она што е наведено како приоритет за нашата земја, дека ќе има некој среќен крај и дека не толку далечна иднина ние можеме да кажеме и сега сме на некој почеток, но она што значи и што представува зелена иднина за сите нас и дека ќе се избориме нели на еден или на друг начин, се надевам на фин и културен начин, да. А не толку агресивно, за да го постигнеме сето тоа. А на сите оние што не следа преку Facebook, страницата на Зелен Цивил и YouTube каналот на Цивил, ви благодарам многу за вашето присуство и се гледаме во следната прилика.